последни вести денеска, добро вечер. Не се согласувам дека сум го прекршила Уставот или Преспанскиот договор. И на завршната пресконференција на самитот на шефови на држави и влади, на учесниците на процесот за соработка во Југоисточна Европа, председателката на Македонија Гордана Силјановска-Давкова го повтори ставот, дека со тоа што ја изостави Северна во свечената заклетва, не направила проблеми каде било и со што било. Прво, не мислам дека го кршам Уставот како што велите вие. Не мислам дека неупотребувањето како велите вие на уставното име може да предизвика проблеми. Прво да ве подсетам, и моите документи, и тие што ги подпишувам, и тие што ги поседувам, сакате пасош, сакате лична карта, сите документи од што излегуваат од кабинетот, како што велите вие, се со уставното име. Тоа е во рамките на меѓународното право и во рамките на Уставот. Точно е дека секоја изјава на луѓето од политиката, оние на функции, се толкува како да е официјален чин, ама секој од нас има и како Јанус со две лица, едно официјално и едно друго. Јас, како човек, имам право, повторувам, од Сократ до денеска, значи, да во рамките на слободата на мислата и слободното изразување на мислата, да се изразувам така како што тоа го правам и не мислам дека тоа е кршење ниту на Уставот, ниту на меѓународното право. Новата влада ќе се гласа следниот викенд. Собраниски избори за Канал 5 брифираат дека партиите се договориле седницата на која што ќе се расправа за кадрите и за предлог програмата за следните 4 години, да почне в сабота и да финишира в недела, со избор најдоцна до полноќ. Дека ќе се остави простор неколку дена за пратениците да го разгледаат доставениот предлог на мандатарот Кристијан Мицкоски, потврдува и собраницкиот спикер Африм Гаши. Ако дојде предлогот понеделник или вторник, ќе оставиме неколку дена да се разгледа и потоа да свикаме седница за избор на влада, вели за Канал 5 Гаши. Беќе известно дека предлог составот за владиниот кабинет ќе биде официјално доставен до собранието во вторник на 18 јуни, а предходно треба да поминат и последните филтри во највисоките партиски тела. Со 91 глас за, попладне во собранието ја усвои одлуката за формирање комисии во законодавниот дом. 84 пратеници ја поддржа одлуката за утврдување на бројот на подпредседателите на собранието. Според усвоеното, парламентот има 5 подпредседатели, но е договорено меѓу партиите да бидат избрани тројца. Собраниски избори за Канал 5 потврдуваат дека утре на седница ќе се гласа за заменици на Гаши, а тоа ќе бидат пратениците Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН, Јован Митрески од СДСМ и Весна Бендевска од Движењето Знам. На Меѓународниот универзитет во Струга, зад кој што стои градоначалникот на Обштината Струга Рами Смерко, кој се наоѓа и на Американската црна листа за корупција и криминал, ќе го има и Факултетот за медицински науки. Ова одлука ја одобрил Министерот за образование и наука Јетон Шакири, кој е сопартиец на струшкиот градоначалник. Ова информација предизвика лавина реакции. Меѓународниот универзитет во Струга, чија собственост е поврзана со струшкиот градоначалник Рами Смерко, добил решение за акредитација на Факултет за здравствени науки. Лиценцата за отварање на факултетот Мерко ја побарал веднаш по формирањето на техничката влада и назначувањето на Талат Џафери како технички премиер, а решението било донесено од страна на министерот за образование во заменување Јетон Шакири, кој е сопартиец со Мерко во ДУИ, а бил и професор на универзитетот пред да стане владин функционер. Канал 5 се обиде да стапи во контакт со Мерко. Тој одговори на нашиот телефонски повик, но кога се представивме, тој ја спушти слушалката и понатаму не одговараше на телефонските повици и пораките.
Од Министерството за образование и наука велат дека причината за отварање на факултетот е поради потребата од повеќе здравствени работници во државата, иако веќе постојат 4 медицински факултети во земјава. Поради потребата од повеќе здравствени работници во државата, владата во изминатиот период поддржа повеќе иницијативи за основање на нови единици во состав на неколку високообразовни установи кои ќе реализираат студиски програми од соодветната област. Од страна на владата дадено е и позитивно мислење за основање на факултет за здравствени науки при меѓународниот универзитет во Струга, каде ќе има тригодишни студии за медицински сестри. Погрешна е информацијата дека ќе има студии за едукација на доктори. Велат од МОН, со реакцији за отварањето на факултетот на социјалните мрежи, се огласија поранешниот министер за економија Трајко Славевски, поранешниот министер за надворешни работи Никола Димитров и од коалицијата Вреди. Дозволата за отворање студии по медицина на овој универзитет ја подпишал неговиот сопартиец и министер за образование и наука во заминување господинот Јетон Шакири. Значи, под прилика 100 години од така наречените ФД Балкан Гут лекари, Струга во наредните неколку години треба да ги изучи собствените медицинари. Практиката ќе покаже само за каде ќе бидат добри. Стои во дел од реакцијата на Славевски. Ни треба сериозен ремонт на системот за акредитација на универзитети и универзитетски програми. Филтерот треба да биде ригиден. Ова подолу може да биде убиство, со умисла или од ужасна небрежност, се едно. Стои во реакцијата на Димитров. За овој скандал министерот Јетон Шакири мора да даде отчет пред јавноста и да ги покаже сите причини зошто го акредитирал универзитетот на Мерко да има и медицински факултет, да посведочи дали овој универзитет има соодветни кабинети за изучување на предметите од медицината, но и рамка на академски барања, велат од Вреди. И на куминатата година Рамис Мерко беше ставен на црната листа на САД поради вмешаност во корупција. На црната листа се и неговата супруга и трите полнолетни деца. Од Стейт департментот тогаш кажаа дека Мерко како градоначалник на Струга злоупотребувал општински средства и се мешал во судски и јавни процеси. Повторно поскапе лебот. За само неколку дена цената на омилената храна на македонците е повисока за 10%. Која е причината за ова? Од прилогот на Сандра Спасовска. За околу 10% скок на цената на одредени видови на леб, ако до пред неколку дена белиот и полубелиот леб се продаваа за 29 или 30 денари, сега може да се купат по цена од 33 до 35 денари за век на леб. Покрај лебот, промени во цените се забележани и кај брашното, но и кај одредени видови пецива, како кифли, гевреци, переци, помалските пекари. Граѓаните кои ги анкетиравме велат и еден денар да е поскапувањето им влијае на домашниот буџет кога се работи за основните прехранби. Не знам што да кажам, све е скапо, уште лебот не фалеше. Во оваа ситуација не би требало да поскапо, и онака е скапо. Па не би требало, треба сите производи да бидат намалени, не само лебот, сите производи, млечни. И од агробизнис комората при ССК и од групацијата на мелничко-пекарската индустрија при стопанската комора тврдат минималниот раст на цената е резултат на покачените цени на пченицата на светските берзи по воведувањето на санкции од страна на САД и Европската унија за увоз на руското жито. Како што појаснува првиот човек на групацијата Малешик, сликата на светските берзи се променила значително изминативе 45 дена. Цената на пченицата првично се зголемила за 25%, следел период на намалување и сега таа изнесува околу 15%. Вели жетвата е почната, податоците и од регионалниот светски рамки се дека жетвата е добра и со квалитет и со количини, така што сето тоа придонесува да има поголема понуда на пазарот и цените да се нормализираат. Одредените компании производители на леп, нели, некој од нив поради нели поскапата суровина веќе што ја имаат, значи одлучиле да зголемат цената различно. Цените гледам се движат негде зголемени околу 10%. Со што очекувам дека по стабилизацијата ќе се нормализира, дека се вратат на старото ниво. За една година цената на лебот и житата е повисока за 4,3%, покажуваат и последните податоци од Државниот завод за статистика. А од комурата апелираат со цел стабилни цени во иднина, новата влада да остане на досегашните мерки за субвенционирање на земјоделците и за пченица и за јачмен. Тоа беше се во вестиве. Пријатна вечер.